Почитувани, токму на ова место пред два дена се одржа скапа церемонија за почеток на градбата на коридор 8. И по два дена нема ништо од работа, нема механизација, нема работници, нема почеток на градба. Апсолутно ништо. Фрлија лопата, направија реклама и толку. Нема ништо, уште една празна нива, празен градежен плац, посејан со лаги. СДС и ДУИ се церемонијал мајстори за промоција на проекти и инвестиции што потоа никаде ги нема. Почитувани, дали церемонијата беше потребна за да се испере Артан Груби од скандалот поврзан со градбата на коридорот 8 и 10, или беше потребна за да се обезбедат пари за фирма Миленичка на ДУИ, ако веќе нема пари за печатење на учебници? Почитувани, е оваа празна нива е вистината за владењето и за лагите на СДС и ДУИ. Ова е сликата за иднината со СДС и ДУИ. Скапи церемонии, скапи свечености, фирми блиски до ДУИ и СДС и празни градежни плацеви. Само избори се спасот од тонењето на Македонија. Ви благодарам.